Да, веќе видовте започнува црвена линија, 16 часот и 16 минути или електронски цагер, што би се рекло. Тоа значи дека јас мислам на вас, а и вие на мене. Шала на страна. И денеска ќе се дружите со мене овој пат, се до 17 часот и 30 минути. Ке говориме повторно на интересни, меѓутоа на вистина болни теми. Јас како жена, а верувам и дека сите жени кои што во моментов гледаат, па еве и двете камербанки кои што се и ми прават друштво денеска во студио. Верувам дека ќе се пронајдеме во целата оваа тема, а тоа е дека 25 ноември е всушност и меѓународниот ден за борба против насилството врз жената. Многу ми накажуваат и коментираат, а зошто не врз насилството врз мажите, насилството врз децата и така натаму. За сето тоа апсолутно ќе говориме, меѓутоа 25 ноември е конкретно денот за борбата на насилството против жената и девојчињата. И сега втората тема е, веќе видовте што се случи во театарот МНТ, односно Македонскиот народен театар. Дали може би стадионите веќе станаа театри на национализам, додека пак театрите станаа некако националистички излив на незадоволство и така натаму, односно навивање во самите театри. Зашто конкретно станува збор и како вие го доживеавте, може би тоа однесување на таа група, ќе останува да видиме, да се слушнаме на 307-6677, меѓутоа и не само таму, можете да не контактирате на повеќе места, значи може на Facebook профилот, како Црвена линија со кирилична и со латини, на подршка и секако се разбира можете да најдете на Twitter профилот како Мајмунче Т Црвена линија. Имаме две интересни теми, две теми кои што се ите како вредни за говорење. Верувам дека ќе бидете со мене се до 17 часот и 30 минути. Јас сум Милена и ве чекам за 10 секунди. Јави се, вклучи се. Да, тоа е нашето мото. Верувам дека и денеска ќе го направите сите вие тоа заедно со мене, за да дискутираме на двете теми кои што денеска се поставени. Меѓутоа, пред да започнеме со темите, би сакала само на почеток, како што е редот, впрочем, нели, да започнеме со оние пет твитови кои што овој пат се конкретно поврзани со темите со кои што, на кои што ќе говориме. Одиме режија со првиот твит на Црвенокосата. Вели, во 1999 година ОН со резолуција официјално го потврдила 25 ноември како меѓународен ден на борбата против насилството врз жените. Овој ден е избран како сеќавање на сестрите Тереса кои брутално ги убил диктаторот Рафаел Трухиљо во Доминиканската република во 1960 година, а фотографијата која што гледате е буквално насекаде во целиот свет, бидејќи е го символизира практично насилството врз жената. Одиме понатаму со следниот твит. Ете така, вели МНТ не дозволил КУТ Мирче Ацев да одбележи 70 години од постоење, ама затоа на шверцери им дозволила. Еве, докај ни дојде културата. Оставки и одговорност. Тоа е тоа кое што ќе го говориме исто така денеска. Господинот Владко Вердер вели инаку, овде во Европа никој не слушнал за МНТ, освен по некој глумец и фанови на балканската култура. Така што од дистанца гледано политичките препокувања околу тоа звучат прилично смешно, а и доста очајно, морам да кажам. Гледате дека има и различни видувања во однос на случувањата во Македонскиот народен театар. Еве го Петрит Сарачини, вели прво ги претворија стадионите во театри на национализмот, примитивизмот и насилството. После ги донесоа во театар. И одиме со последната, со последниот твит. Вели прво омалуважување што кулуминира со шамар е крајен дил брейкер по кој ниту брак, а не па врска, не значи ништо. Достоинството на една жена по еден шамар е побитно од сите стапки на разводи, наталитети, цела традиционална идеја за семејството. Know your worth, односно знајте вашата вредност. Особено се обраќаме нели на оние кои што може би се наоѓаат во една ситуација од која што не можат да излезат, бидејќи знаете дека насилството на вистина може да биде не само физичко со малтретирање и со тепање, туку едноставно може да биде и психичко малтретирање со зборови кои што никогаш знаат да болат и да удрат и многу повеќе отколку што може да биде тоа и самото
самиот физички напад. Веќе кам на 3076677 да говориме на овие две теми. Повторно ќе кажам, 25 ноември како меѓународен ден на борбата против насилството врз жените, односно стоп за насилството врз жените, и стадионите се претворија во театри на национализмот, а театрите во навивачки примитивизам. Ајде вака да додека ве чекам да се јавите, би сакала само да прочитам некои статии во однос на и информации во однос на насилството врз жените. Били насилството врз жените и девојките без разлика дали е физичко, психичко, на работно место, на јавен простор или пак најновото сајбер насилство, ќе се третира како кривично дело. Се смета дека законски треба да се одговара доколку постои едно вакво малтретирање. Она што дефинитивно инсистира Истанбулската конвенција е всушност дека треба да се има многу широк мултисекторски интегративен пристап во спречување и заштитата на жените и девојките од насилство, меѓутоа и ова да се третира како кривично дело. Секој насилство врз жени и девојки да се третира по службена должност, односно како кривично дело. Но колку е навистина тоа така? Колку можеби вие сте сведоци на такво насилство? Не зборувам сега само на повторно ке кажам на физичко и на напади, на шамари, на удари и така натаму, иако тоа е нели можеби и најлошата форма. Зборуваме и за она психичко насилство, малтретирање, можеби мобинг на работа и така натаму, нешто од кое што сите ние можеби некогаш сме се нашле во таква ситуација. Доколку имаме гледачна линија, ќе го вклучиме. Добро вечер. Дали се слушаме? Добро, го чекаме да се вклучи гледачот. Еве што се произјасни Угриновска. Односно, МНТ го осудува инцидентот што се случи со навивачите. Да проговориме малку и на таа тема. Вели директорката на Македонскиот народен театар Симона Угриновска денеска изјави дека остро го осудува инцидентот што се случи во петокот при одбележувањето на денот на албанската азбука. Таа потенцираше дека за одбележувањето биле предвидени серија настани, посочувајќи дека владините представници се оградуваат од причината што тие не биле инволвирани во настанот на кој што се случил инцидентот. Имено, владата, односно Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците, ја организирало само централната манифестација, а тоа е Свечената академија по повод прославата на денот на албанската азбука. Е, сега пак вториот настан не ни беше најавен дека ќе биде во такви рамки. Беше најавено дека ќе има проекција на документарец по истиот повод, а тоа е денот на албанската азбука. Ние не знаевме до последен момент ниту дека документарецот не е во контекст на одбележување на денот, туку дека е сосема друга тема и воопшто не знаевме дека се повикани навивачи на фудбалски клуб, барем така нагласи Угриновска. Додека пак сега шверцерите јавуваат дека апсолутно МНТ го оставиле во вистински ред, односно таков каков што бил. Која е вистината, не знаеме, но ајде да слушнеме кој ни се јавува прв. Добро вечер. Ало, добро вечер. Добро вечер. Овде Илија Петрески до телефонот. Би сакал да прокоментираме малку за насилството. Ајде, повелете. Знаете како, докажано е дека најголемиот број насилство вржените, да речам, на познато семејно насилство, предизвикано е и е причина алкохолот. И јас бе долги години алкохоличен, да речам, го имал во тоа и кај мене дома, меѓу тоа мислам дека за надминување на последиците кои се предизвикани од алкохолот, мислам дека институциите водат сосема погрешна политика. Знаете, зошто, на семейното насилство порано се жалеа само по некои и по некогаш. Сега некако тоа стана како обшта појава. Така да институциите се занимаваат само со последиците при кои се предизвикани од алкохолот, тоа е семейното насилство, ја штита жртвата, се разбира тоа. Меѓутоа, ги занемаруваат причините заради кои што е предизвикано тоа насилство, односно алкохолот. Така. Так. Зошто да не предпоставиме, ако институциите добро си го одработат својот дел,
Зошто да не предпоставиме дека некој кој што пред десетина години пред да почне да пие, например, бил домаќин човек, сериозен, одговорен, зошто не предпоставиме дека повторно може да биде таков? Така е, господине, можете ли институции до сега? Можете ли вие од вашето лично искуство да ги кажете кои беа еве причините за таквото однесување, а потоа кои беа последиците конкретно врз вашето семејство, може? Ама нема причини, причина е алкохолот. Бидејќи човекот кој ќе се напие не е тој, тој е алкохолот во случај. Значи неговите реакции се алкохолот, не е тој тој. Другиот ден на пример јас кога оставив алкохолот, предходниот ден направив таква глупост голема што се вели, кога станав са бајле, со трчање сакав да одам да се фрлам подвоз. Уфта, а када, тоа е, ајде, грижата на совеста во моментот, да речеме. Меѓутоа, знаете, секако тоа кајање што сум го имал, резултирало во некоја смисла со тоа што јас 19 години не пијам, напишав 3 книги за таа проблематика, меѓутоа поентата е во ова. Институциите треба да си го одработат, бидејќи ова е институционален проблем. Треба институциите да си го одработат своето. Јас на Министерката за труд и социјала 20 пораки праќам. Па кога и пишав дека да не сака пари да ѝ дадам нешто, како поповите, например, шо, да не се плаќа нешто, мислам, да не се плаќа, нели поповите за слика и не, бараат пари таму, за да ги отвори пораките. Не сакам да ги отвори, не па да прочити, да прокоментира, ајде да видиме. Јас долги години се занимавам со оваа проблематика. Добро, господине, постои ли некакво решение, може би, според вас? Како може сето тоа да се надмине? Па добро, сега јас зборувам исклучиво за последиците од алкохолот, бидејќи реков 80% сте предизвикани од тоа, постои почитувана, бидејќи во Македонија, например, и колку за сознание и ваше и на гледачите, постојат 7 клубови на лекување алкохоличари или здруженија кои се занимаваат со проблемите кои се повеќе. Добро, што е добро, значи треба само желба за да се надмине проблемот. Апсолутно, во Словенија има 70. Так. Значи споредбата е не треба за тоа ни не да се споредува, апсолутно, апсолутно. Добро, ви благодарам господине што се јавивте. Мене ми е драго што и мажи се јавуваат на оваа тема со оглед на тоа дека предпоставував дека жените можеби ќе бидат во поголем број, но сепак само што започнавме. Еве ги коментарите на статусот кој што ги добив во моментов. Wing Chun вели подеден. Да, се врши насилство врз сите, не само врз жените, се сложуваме. Стоп за насилството врз сите, како и како што вие кажавте, стадионите се претворија во театри за на национализмот, а театрите во навивачки примитивизам, односно во превод сите се враќаме кон примитивизмот. Габриела вели, ја слободно би дискутирала на првата тема, а тоа е темата за жените. Ангелчо пак вели, а врз мажите зар нема насилство? Повторно и на самиот почеток кажав дека апсолутно никој не е имун на насилството, но овој пат и добро знаеме дека во однос на светските бројки, во однос на сите оние податоци кои што ги има во светски рамки, дека жената и девојчињата се далеку, далеку по малтретирани, односно се посклони кон насилство во однос на било која друга категорија. Продолжуваме понатаму. Добро вечер. Добро вечер. Повилете. Вака, значи, ќе бидам многу краток и јак. Ајде. Прво треба да престане физичкото насилство врз граѓаните на државата, а сето другото што ќе прекине. Политичкото не е политичкото не е задоволство на луѓето. Што се малтретирани фабриките за без пари што работат, тоа ја малтретирање после способ. Значи, тоа е првата и основна. После тоа си доаѓа други ред, други слабости на тоа. Значи, првото е од незадоволството на политичкото незадоволство од страна властите. 28 години што ги малтретират граѓани. И тоа е првата тема. Втората тема треба околумата за театарот. Тоа е порака до Заев. Значи, Заев убеди на задвојазичност. Не го направе. Е, сега, кој е кога
како помена. Тоа е цела работа и за тоа се прави. И уште и понатаму се права како и значи она што ти го веќе. Ако им се дозволува со други зборови? Да, но да, да, да. Со други зборови, тоа дека му се дозволува тоа веќе во практика, тоа што ми да. Ви благодарам, пријатно. Ви благодарам и на вас што се јавивте. Навистина, горки тими. Јас и пред се би рекла насилството врз жената и воопшто насилството врз сите, па да ги спомнеме тука и невини животни и така натаму, е навистина чин на вандализам, според мене. На нешто крајно нечовечко и на нешто што не сме ни под разно да се прифати во оваа наша држава. Продолжуваме понатаму. Добро вечер. Добро вечер, љубава вечер. Исто и на вас. И на целата ваша екипа. Така, тоа е вандализам, ама тоа се од хулиганите што не знае што прават прво и прво. Тоа се деца, невоспитани и од дома, и од самите себе. Они су такви луѓе, чим се дружат така ќе бидат. Не е битно дали сум напиен или не сум напиен. Битно е нивното понашање се мема сите. А другата тема, тоа насилството и малтретирањето на жените. Па некојаш и ние сами си го предизвикваме за да не малтретират. Затоа што го видам ја тој човек дека е така, има да трам. А утре ќе му го речем кој ќе се свести. А не, ние почнуваме ура, па постан ние крив никој, некој. Не! Ние сами и ние не сме доволно воспитани, ние сме не патриархално, него сме воспитани силеджиски да се обраќаме на некој со фин начин, ако му тропнеш он со фин, не на фин, него на злобен начин ќе ти возврати тие зборови. И затоа... Така. Кај нас влада е само невоспитувањето. На ниско ниво сме ние со нашиот менталитет. Нашиот менталитет не вреди никоку 5 пари. Толку ви благодарам. Ви благодарам и на вас. Сипак сметам дека секое живо существо е родено под ова парче, на ова парче земја и под ова парче небо. И секој има апсолутно право на нормален, вистински живот, а не на малтретирање и не особено на психичко и физичко тепање. Продолжуваме понатаму доколку имаме гледач. Ало? Да, повилете во програма сте. Вака. Алкохолот ги доведува сите луѓе во агонија, но има некој што пијат и него изгубуваат разумот. Колку и да пијат, него губуваат разумот. Но кога ќе го изгубуваат, она буква што надгледува, ние ја викаме македонците З, дирка. А тоа го нема ни во еден речник во светот. Затоа мајмуните да престават повеќе да се прават паметни. З буквата, која ја има, значи, во Македонија ќе се вратат на мајчиното млеко. И затоа велам, децата оставете ги да раснат и учете ги убаво. Зошто ова веќе нема крај. Добро. Сега конкретно на која тема сакате да го... Опијатите се опијати. Аха, добро, добро. Опијати се опијати. Кој колку ги поднесу и како ги поднесу. Добро. Ви благодарам само за Ц буквата, која има и која нема. Пријатно. Пријатно. Добро. За буквата З, која има и која нема, искоментира господинот. Продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Почитувана водителка. Моето име е Зоран Клуновски, познат во градот како Винца. Навивачка легенда, сигурно тоа некоја кога го гледа, ќе знае да го потврди. 51 година имам, што се однесува до навивањето и до хулиганството. Добро. И до реваншизмот што секогаш бил, само некогаш малку помалку, а сега е помногу изразен. Не постои служба во државата. Ја со глава гарантирам. Мојата адреса ја има само кај што треба и кај што не треба. Не постојат, кај нас не сакаат да постојат луѓе
што ќе го решат тоа. Додека постојат млади генерации што ќе одат на надпревар и додека родителот ќе му каже ово е Шиптар или ово е Македонец, ово е Каурин, секогаш ќе биде така. Се служувам. Најголемиот проблем. Националната поделба е страшна. Се служувам со вас. И се додека постои тоа, ќе постојат и тие проблеми. Верувам дека е тоа така. Меѓутоа, почитувана Господја, значи, навивачкиот проблем е малце подругачи. Навивачкиот проблем... Па, значи, ќе ве молам, оставете ме да ви објаснам. Оставам. Навивачкиот проблем постои со години. Да не речам и со децении. Од времето на Југославија се знаеше кој кого не го сака. Од големата четворка. Зашто луѓе у заблуда што живеат дека може да се направи Балканска фудбалска лига, кажа голем човек Мирослав Блажевиќ Чиро, не може тоа да се деси од проста и едноставна причина што шовинизмот и национализмот почна од стадиони, а не од спортски сали. И секој еден нормален човек што сега има години повеќе од 30, 40 и 50, што се сеќава на надпреварот Динамо Црвена Звезда одигран на 13 мај 1990 година и на ударот на Маја Керито на Звонимир Бобан на полицајецот и што се деси тамо, треба да знае дека тоа е стартот на очигледниот национализам, шовинизам, проклетионизам и се оноа што е доказ зашто е Балканот буре барут и зашто секогаш ќе биде така. И зашто црнобелите не ги сакаат црвенобелите и зашто плавите не ги сакаат црнобелите и зашто белите не ги сакаат ни тие, ни тие, ни тие. Секој. Така, добро, ви благодарам што се јавивте. Малку избегавме во историја и во некои други теми. Во секој случај, фала што го споделивте вашето размислување. Еве, Коко Шанел вели стоп за насилството врз се, не само врз жените и невините. Тоа е рамно на тероризам. Со овој чин се гледа каква била драмата во театар, удат културни и образовани луѓе. Добро, продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добро вечер. Да, ме слушам, повелете. Добро. Вака е за темата за жените, макар по природа никад не ви посегнал со рука по жена, колку да ми грешила и јо, си било што. Така да третирам тоа како жена, да третирам како мајка, што раѓа, што една живот, тие работи се, а се нормално тоа. Тоа е луѓе на тихи, значи имат различни разместувања, некои си идиоти, некои се поштени луѓе, некои се непоштени за жал. Значи, и да, ако гледаш дека на сонце ви имаш нешто што ти да вакнеш, ама не ма да вакнеш, бидејќи пуво со збор од друго, повеќе ќе го боли, па утре ќе се свести, може да свати што е, кој е, како е. Пушти го нека стера само што му решило да и ве да будали или било што да прави. Значи, зборам за женскиот свет, да усвик да од машката, ако почне да будали, и да не го пушти го ниц вода, да видиме до кај ќе стат. И други пак утре да шука на врат. Таа тема толку. Има многу да се избори, ли не имам потреба. Добро, да, во кратки црти, затоа што сепак не имаме. Да, ова втора тема е малку така интересна. Ме интересира некој спомнува тука нешто о Кокович, да не знам, овие у МНТ како чај пиеле, не знам што вода на чај пиеле, дали еко што знам, знам претежно кој бил таму, не пија толку кол. Да се знам чај и пија таки работи, за некој јак чај за мале, за пијат. И да ти кажам искрено, повеќе мислам дека планот на Клинтонови правил весело таму се забавил, него тие таму, тие не би правиле ништо, ако не имаат виза од некој многу поголем. Значи, тоа дивење таму што се правило, не е тек така. Ниди им тек сметате дека е организирано, така? Да, да, нарашка е тоа, господја, нема шанси да е така тоа. Не, значи, не прават ништо спонтано. Тоа што се прави по нарашка. Ако треба од тике на тике да стиге, да се стави раѓа, албор на улица. Ако го помните, не да стигам, каде во лица на времето, плантиш не видам, но тоа решено.
со него, да, да, све е тоа договорено, да, не би повисли. Почнавте да ми се губите, господине, не ве слушам убаво. Значи, тоа би, тоа е сепак нарачка од некои повисоки инстанции. Не е тоа така, тек така нешто, него е некоја желба на некого. Добро, да, ве разбирам. Ама еве сега сите се бранат. МНТ вели ние не очекувавме дека вториот дел ќе биде таков. Од друга страна актерите реагираат. Еве Лјутков вели само момент, најостро го осудуваме вандализмот и хулиганството во МНТ. Се сметаат, они сметаат дека власта е виновна за тоа. Од друга страна Артан Груби го организирал настанот и едни на други ја префрлуваат топката. Вака сега, ако збориме реално Артан Груби, значи Артан Груби е типот кој на калето не паше дете. Знаеме така. Е, така. Артан Груби, која беше 27 април 2017, се поздравуваше со некој си таму пријателшиња негови, се кажува дека бил на Глашо Мелков син мој, така зборат. Значи, пази, кога јадеше чотек неговиот сонародник, од алијансата, значи тој им сметаше и изгледа чотек шега. А додека овој се пројдени саа гунгула, не пипнат, не погледнат, други се поклони, се наклони кон него, која пројдеше покрај таа гунгула. Значи... Добро, добро, ви благодарам што се јавивте. Продолжуваме понатаму, ајде да бидеме малку стрикни во однос на темите кои што ги имаме зададено денеска. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Повелете господине, во програма сте. Добра водителка. Ви благодарам. Скромна, скромна да кажи, ајде е многу добра. Добро. Слуша, вака сега да начистиме една работа меѓу насилниците према жените. Добро. Од страна на мажите. Тие што вршат насилство према жените, тие не се мажи, чисти мажи не се. Значи, нешто му фали. Или му се хормоните изгубени, или му е замешан мозокот не за во цивилизација. Нешто не е во ред, така. Как? Нешто не е во ред. Добро. Пази, значи, кај на свака една поговорка има, не може на којно, на самарот. Тој што тепа жена, бегат од маш, па да се истури на жена, еве некој натепал. И тоа нема да прекине никој пат со слаби умови на мажи. Ја зак да му е на животот. Така, вела дека ако еднаш се удри жена, дека тоа може да се повтори и повторно и повторно и така натаму. Не мора да е само жена, господине, нека и дете, нека и девојче и така натаму. Апсолутно не прифатливо и неоправдливо. Која и да е причината? Причината е една единствена што нема мозок. Малиот мозок со големиот не му е поврзан. Добро. Да, уклучен ви е телевизорот, не можеме убаво да се слушаме. Ви благодариме што се јавивте. Тоа беше вашиот став во однос на тоа дека ете со тие луѓе нешто не е во ред. Во секој случај постапката не може да се оправда во ниједна и во никаква варијанта. Инаку само да кажам дека една од три жени се жртви на некаква форма на родово базирано насилство на глобално ниво, што е навистина застрашувачко, значи една од три жени. И тоа е според статистиките за последните 12 месеци. Подеднакво загрижувачки се и податоците што се однесуваат на нашата земја. Ниту една жена не е иземена, независно од нејзиниот обштествен, професионален, социјален или било каков статус. Иако ранливоста кај некои жени може би е поголема од кај другите. Жртва е може би и вашата најдобра пријателка, колешка, предпоставена, соседка и така натаму. Едноставно во такви ситуации се треба помош и треба да се реагира. Продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма Стан. Благодарам многу. Поздрав до овие слушатели. Ми мислиме да ви е
сегласна и темата исто така е сегласна, само малце обрату пропорционал. Зашто? Затоа што нема насилство со вооружение, има насилство и во дворот. Јас на почетокот го кажавме и тоа, господине, се сложувам со вас, меѓутоа бидејќи процентуално статусот е, како да ви кажам, 90 спрема 10%. Да, ама нема ден на мажите. А, добро, има ден на насилство против сите. Добро, ама ако, значи има дискриминација, така? Има ден за насилство на жените, нема ден за насилство на мажите. Добро. Ајде да слушнеме вашата поента. Вашето гледиште, односно темата како таква е прекрасна, за тоа што тука треба да има еден психолог, невролог и така натека, за да може да објасни. Зашто вие физички, мислам, физички по физика и физички по мускулести, што ви кажа, тоа е билдани. Работата е друга. Вика една поговорка, јазикот коски нема, ама коски крши. Ама коски крши. Јас дури и на почетокот тоа го напоменав, некогаш она психичко малтретирање е некогаш и потешко, и потешко се открива. Точно така. Така. Е сега, за да има акција, мора да има и реакција. Добро. Што значи дека, за да бидеш некој насилен, а нема зборови, тогаш насилството го изразува со физичко. Некој друг, што како што рекоте, дека во тоа прави на основа на психолошко, вас да кажам. За децата и за тоа апсолутно, тука више немам предрасуди, па е веќе сосема друга тема, затоа што вие не можете да ги ставите децата во исти стоп со жените. Добро. Децата се сосема друга. Деца подразбираме и машки и женски. Така е. Што значи дека во оваа ситуација, ја мислам дека се еднакво егал. 50-50, не 90-10. Затоа што ако мажот биде испровоциран или жената биде испровоциран, тогаш ни едниот и другиот нема да затворат. Значи, на некој начин ќе одговори. А како ќе се служи? Пошто жената се смета како физички посла пол, а тогаш мажот настапува во смисол. А колку мажи има наспиено, наспијање мамното со секира или со нож, тоа не го рачунат. Статистика нема направена. Никој не така да каже. А колку добро, јас повторно ќе кажам, не велам дека било кој е исклучен од насилството. Комплетно се служувам со вас. Тоа се груби насилства. Еден шамар и една секира у глава не е исто. Така да, во дадениот случај, затоа и се јави. Бидејќи мора, ако има ден на насилство на жените, мора да има ден и насилство на мажите. Затоа што, за да испровоцирате вие насилство, мора да има повод. Добро, ви благодарам што се јавивте. Некогаш, ајде да размислуваме вака, каков и да е поводот. Сметам дека нели физичкото, особено насилство, не треба да биде начинот на решавање на проблемите. Одиме со првиот блок на реклами, па се враќаме назад во студијата. Се враќаме во Црвена линија. Вие сте на Телма телевизија, 16 часот и 56 минути. Продолжуваме понатаму со темите кои што денеска ги зададовме. Имено зборуваме на две горки теми, теми кои што, ете, за жал или не, се наше секојдневие. За почеток само ќе кажам дека зборуваме за 25 ноември, кој што воедно е меѓународен ден на борбата против насилството врз жените, и јас овде би рекла стоп за насилството врз жените. Додека пак втората тема е стадионите се претворија во театри на национализмот, а пак театрите во навивачки примитивизам. Темата на која што сакате да говорите, или пак може би за двете да дадете некакви ваши кратки видувања, можеме да се слушнеме на 307-6677 или се разбира да напишете нешто на нашиот Facebook статус или на Twitter профилот. Продолжуваме понатаму доколку имаме гледачна линија. Добро вечер. Добар ден. Добар ден, повелете, во програма сте. Кислерам сите што се јавеа со говорници во емисијава, но сакам да кажам едно.
видејќи сега предстојат избори, партијата на Али Ахмети е во пад. Најдобро знае села што се случува со таа партија, и таа партија го предизвика бунтот во театарот, за да соберат гласови на наредните избори, бидејќи, јас по моја оцена, мислам дека они повеќе од 5% места нема да освојат. И борејќи се за гласови, кој потикнуваат собственост народ, албанците, на такви бунтовни протести, за да ги добија, да ги прислат, да гласат за нив. Они веќе си го отпеја своето, али Ахмети знае дека веќе нема да биде власт во оваа држава. И затоа го прават се ова, за да створат хавга, за да насила останат на власт. Тоа е моето мислење. Тоа е вашето размислување, така. Да, мислам дека многу гледачи и слушатели ќе се сложат со мојата оценка. Благодарам, пријатно. Ви благодарам и на вас, господине. Фала што се јавивте. Продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добро вечер. Дали се слушаме? Ало? Да, повелете, во програма сте. Добро вечер. Добро вечер. А ја нешто да кажам за ова тема. Ајде. Ја знам неколку случаи, близки, приближни, тоа дети, пријатели, што има проблеми, не жените, него мажите жените. Значи, обратна ситуација. Добро? Ало, ве слушате? Да, да, ве слушам. Е, така. Али, знаеш, ете, не им беше, едноставно, не знаеш како да пријавам ја. И знам и дека се тепат. И од ќерки, од жена. Ама, мора. Нема врска што е маж, може да се пријави тоа, има соодветни центри, броеви каде што може да... Е, нема пријава, нема, до сега ја, како да, тоа беше. Зошто не е доволно? Не е доволно маш ако се јави. Е, не знам, епа тоа сега. Епа. Жените, а малку, а готово. А мажите што јаде, чуте ко магарите, извинете, значи не е ништо. Е, тоа е проблема што... Е, машко сопе, аха, ама ќе јаде, чуте и ќе чути. А има 3-4 случаи лично. Што вие лично ги познавате, така? Да, што ја знам. А не на бастано така да дозборувам. Добро, ме разбирам. Имате ли можеби некој став во однос на другата тема? Другата тема. Па што знае другата тема? Браќата се народочиве. Што сака ќе прават, за нив нема пречка. Се палат, се гасат автобуси, се дешава, ја немам против ништо. Ја сам имал со мене, ја овки сработник, ја имам албанци и роми, ја сам живел и денеска, и ја ти кажем кој сам, ја сам Светислав Донески, ја не крием. Се живеем и живеем и денеска ќе се најде. Али ова млади ме сега што прават, кој е невидено. Добро, ви благодарам што се јавивте. Продолжуваме понатаму со следниот гледач доколку го имаме. Нали? Добро вечер. Добро вечер, повелете. Од Скопје се јавам. Поздрав. Темите се двете актуелни. Да, повелете. Е, се вака до вас. Значи, за ова... Првото за насилството врз жените. Ало? Дали се слушаме, господине? Се изгуби гледачот? Добро. Продолжуваме понатаму со следниот гледач, доколку го имаме. Добро вечер. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Така да дискутирам за втората тема. Ајде, повелете. Јас пратам доста спорт и осудувам насилство преку спорта. Добро. И тоа е за секоја осуда, да, мили. Набивање тоа се дозволено на терен. Али, премиерот слушам осудува насилство. Добро. Ја не сме видел. Како он осудува насилство, кога он беше, како он водач на шаремите, прлаше врз владата. Сега, значи, он осудува, а он тоа го правил. Како тоа пример за млади. Тоа е, значи, контрадикторно. Кога сум на власт едно, кога сум во опозиција друго. Иначе тоа е досада, да. Нема што да се дискутира.
се наиграл на спорт и игра спорт, таму мислам дозволен е спорт со пиртона. Е сега, Богу се дискутира за она, знаеш, тоа е навиот албанци, нели, сега ке ги спомни. Али и ние, македонци, нешто ги провоцираме, знаеш, оно македонци, девојки и така, да не се, да не преведам во друга тема. Mm-hmm. Да не ме разбирате. Да, како не ме разбирам? Да, за две, за било што треба двајца. Разбирате? За кавга треба двајца, се служувам. Да. Инако, ќе вишта ви е добра, се најдобро, само така. Ви благодарам, господине. Поздрав голем до вас. Се служувам за тоа дека за кавга треба двајца, но сепак нели мора некако постапките кои што ги прават, дали станува збор за навивачка група, дали станува збор за публика, дали станува збор ако зборуваме за другата тема, за луѓето кои што едноставно ги малтретираат другите луѓе и личности, едноставно повторно ќе кажам дека нема оправдување, дека едноставно мора да се најде начин како тоа да се реши. Дали како кривично дело, дали едноставно мора да се пронајде некаков начин. Продолжуваме понатаму. Добро вечер. Дали се слушаме? Ало. Да, повелете во програма сте. Добар вечер. Добар вечер и на вас. Јас се јавувам од Дохлид. Повелете. Поздрав до вас и до Охриѓани. Молим. Поздрав и до вас и до Охриѓани велам. До сите гледачи на телевизијава ваша и за цела Македонија товарите. Е, така, благодариме. Јас можам да кажам, може погрешно ќе ме разберите, бежена сум 11 години, 2 месеци и 10 дена ми почина. Добро. Многу бажијат на сите тие ред работи. Имат доста случаеви околу мене каде што жените му работаат во текстилни фабрики. Добро. Речено погони. Не знаат кутрите жени кога одат на работа и кога се враќаат на работа. И станвит насилство во куќите. Mm-hmm. Јас би ја замолил владата, со овој господинов, заев сега и предходните и сите ше кидат, да се знае работно време. Ако и од 8 до 4, 15 минути жената нека касни, то да идат погонот, би го запалил со се погон натре. Жените ги матратирае, ги оставае. Немојте ме сваќате погрешно да сум вака вулгарен. Не, добро, ве разбирам. Значи, сметате дека... Што, работам како градежник, како мајстор и се сеќавам со их случаеви по куќите, кога работам. Абе, деца млади му ги земаат, му ги носат надвор од работното време. Mm-hmm. Истите тие газдите. Добро, сметате дека работното време е голем проблем и причина за несогласувањето во семејството? Па како сега? Јас знам жената добре. Од 8 до 4 на работа е немат по 6 по 7. Uh-huh. И сите мажи, мислам, не отеме сете погрешно, можам да речам пајкето, а жената оле лево одесно да паркат бизнес. Друго, и ги укривувам жените што одат на работа. Може ќе ме сватите погрешно. А па како, господине? Мажите одат во коцкарницини. Мислам, кај што се... Добро, ајде да не, да не излеземе од темата. Ви благодарам што се јавивте, како тоа жените да не одат на работа. Тоа, ние за тоа зборуваме, значи, родова еднаквост. Не знам дали го имате слушна тој збор. Токму за тоа и се бореа жените во историјата да има некаква родова еднаквост и токму за тоа и да нема насилство врз жените. Многу често тоа се случува и на база на родова нееднаквост, која што за жал се уште царува низ не само во Македонија, туку во државите ширум светот, но повторно ќе кажам, зборуваме не само за физичко малтретирање, туку зборуваме и за она психичко, ментално, и за мобинг кое што се случува на работа, дали е тоа на отворен простор, во затворен простор, во домовите, во семејството и така натаму може да биде на различни места. Продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Не ве слушам убаво. Како сте, добри сте?
Добро, како сте вие? Е, од Швајцарија се јавив. Од Швајцарија? Да. Ајде, голем поздрав. Фала, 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 сестра, фала. Таму во Македонија нема уште демократија. Добро, зошто сметате дека е така? Прво, друго, закон нема за жените. Жените овде имат предност више него мажите. Па така треба. Ама нема ништо. Закон треба да се формира за жената. Без разлика дали има спиено, дали нема спиено, мора мирно да стои према жената, мора. Мажа. Добро, сметате ли дека тоа е во ред? Ако да ќе има демократија, онда не е никакви спони, ништо не. Али луѓите са таке, ја се мрзим тебе, ти не мрзиш мене, он не мрзи мене, и од тоа ништо нема. Треба заедно да живиме, и овде во Швајцарска има португези, има италијани, има... Апсолутно, од секаде во светот, така е. Така е, али таму треба култура да имат народот. Ако нема култура таму, ја сум од Македонија, од Косово. Добро, многу слабо веќе почнавме да се слушаме. Да, ете пример како во една западна земја едноставно жените може би имаат и уживаат дури и поголеми права, за разлика од некои држави, може би ајде да ги спомнеме и балканските држави, за кои што, за жал, еве кажуваат бројките и информациите дека навистина голем број на насилство се случува во конкретно балканските држави и од така наречените балкански мажи. Нели, со чести исклучоци се разбира, кои што нема ова да го генерализираме, меѓутоа, викањето е нормална работа. Дигањето рака на жена или на дете или на девојче е нормална работа. Малтретирањето на работа од страна на шефот или директорот е нормална работа. Епа не. Тоа во светски рамки е ненормална работа и не треба да биде тоа така. Верувам дека се сложувате со мене и верувам дека ќе дадеме сите една голема подршка за да се сменат тие работи и дека онаму каде што треба да се реагира или па доколку сте вие сведок на некакво насилство во вашата блиска фамилија или подалечна и така натаму, дека треба едноставно да се реагира, бидејќи не се живее во една таква состојба. Продолжуваме понатаму. Добро вечер. Ало, добро вечер. Ајде, повелете во програма сте. Овака, за темата за жените, не само што жените насилство, сега има насилство и вез докторите, вез лекарите, вез медицински сестри, докторки. Не е ништо чудно. Тоа е, како да кажем ја, тоа би го осудил и го осудувам, бидејќи не е тоа маж да дигне на жена рака да тепа. Апсолутно. Не. Добро. Сакате да говорите за втората тема? За втората тема, ја гледав снимката, не може да осудиме сите албанци кои што беа присутни. Имаше дел. Ја гледав дека имаше некој во првите редови кои што си седеа, ќутеа, таа ништо. Ето е некој хулигани, некоја навивачка група или некој... Да, за навивачка група станува збор. Да, навивачка група, тоа, али мислим, треба власта да преземе нешто. Ја тука највише би го судил Зоран Заев, кој ги даде изјава дека сите што направиле штета треба да се надокнади. А штетата Зоран Заев и Радмила Шетеринска што направија во шарена ревуција, фрлајќи јајца, уништија канцеларијата на председателот, дали тие ја платија таа штета? Прво Заев треба сам да се осуди, па потоа успеа да стане на нелегален, многу на цинички начин, да стане премиер на Република Македонија. Па и ние сите од него земамо полука, така и тие. Ја и тие ги осудувам, меѓутоа и на крај ќе речам. Кога Заев ќе плати штетата што направија на канцеларијата на Ѓорѓе Иванов, што фрлаа со јајца, идва ни с цело Скопје, блокираа
Ние слуша мрежија, не се слуша ништо, се крчи. Сега се слуша? Многу слабо. Добро, во секој случај ја сфативме поентата. Ви благодариме што се јавивте, што го споделивте вашето размислување со нас. Продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повилете во програма Стан. Па јас не го сакам, не сакам поделбата на насилството. Добро. Насилство си е насилство, дали е насилство према жена, према маж, према природа, према дете, немоќен, стари луѓе, насилство си е насилство. Насилство, добро. Борит, можете да зборувате и општо за насилството, повилете. И како да е насилството? Психичко или физичко? Исто е. Насилство е. Се од ниска култура на постоење. Себично постоење. Многу е чудно, невидено чудно, во преубава природа од Господа, а во негативна енергија сме. Хармонија во сите сегменти на животот нема. Во дисхармонија со природата, меѓу луѓето, колку ми сакаш. Од неспостоење на вистинска любов, ете и татковината си е губена. За случајот во театарот не е знак на наша окупираност, покажување на сила. Благодарам. Ви благодарам. Ет, некако, дури во форма на поезија беше ова кажано. Ви благодарам што го кажавте во вашиот став. Се служувам во една работа со вас тоа дека навистина не достига љубов помеѓу луѓето, дека може би не достига и емпатија која што ите како треба да постои или да се врати помеѓу овој народ, бидејќи кога нема емпатија, кога нема сочувство за поразличниот од тебе, тогаш не може да се очекува ни било какви позитивни промени во ово општество. Продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добро вечер. Дали се слушаме? Добро вечер. Добро вечер, повилете во програма сте. Во врска со првата тема би сакал да изјавам нешто. Ајде, повилете. По повод стоп за насилството во жените. Ајде. Сакам да информирам дека ова акција е во ред се доколку насилствата се докажани. Добро. Исто така сакам да кажам дека неодамна во Собраниската комисија, каде што се одлучуваше за рамноправно родителство, една иницијатива граѓанска, која сакаше да го спречи насилството од жените врз децата, токму жените одлучија спротивно. А сега, исто така, да споредиме, еве и вие како водителка, пошто е темата, да дискутирате што мислите за тоа насилство од страна на жените. Тоа е во првата тема, за втората тема, и имам да кажам дека тие што немаат баба и дедо од нашата Македонија го прават тоа во театарот. Толку ви сакам да кажам. Благодарам. Добро, ви благодарам и на вас. Кратко, јасно, концизно. Продолжуваме понатаму со следниот гледач, односно, пардон, одиме со вториот блок на реклами, па назад во студијата. Ете сме повторно на црвена линија. Зборуваме на две интересни теми. 25. ноември, ден за борба против насилството врз жените и она тема која што се за темата за која што се случи во МНТ, односно стадионите дека се претворија во театри на национализмот, а театрите во навивачки примитивизам. Тоа се двете теми кои што ги говориме. Да видиме кој е следен гледач. Добро вечер. Да, доколку го немаме,
Само да кажам дека владата на Македонија информира дека настанот во МНТ на кој што се случило несоодветно однесување на навивачката група не е во организација на ниту една државна институција и не смее никако да се поврзува со владиниот настан за одбележување на денот на албанската азбука, кој што помина во најдобар можен ред и за кој јавноста беше во целост запознаена. Владата го оценува несоодветното однесување како злоупотреба на гостопримството во Македонскиот народен театар и најстрого го осудува. Продолжуваме понатаму, бидејќи имаме гледач на линија. Добро вечер. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Е, вака сега. Ние ве слушаме вас, а вие дали нешто слушате од нас или не, не знам, тоа е проблем во техниката таму околу вас, може би. Сега ве слушаме добро. А и ве слушаме и на телефон и на телевизија ве слушаме добро. Така да, чим ве ние слушаме, и вие колку толку, ако и малку слушате, па ќе биде добро. Сега ве слушаме супер, повелете. Ете цак. Јас, например, ми зборував за двете теми по нешто, макар да ќе се извинам што не знам, јас сум, не можам да речам селанец, јас сум селјак, ќе речам. Меѓутоа, сеѓа што не сум скопски селјак, па не знам, не знам ова што се случило во кој стадион. Знам дека по стадиони навивачите прават стои еден проблем, не еден. Него не знам на кој стадион најскоро било овие денови, бев западен со некои активности. Не, господине, ова е за случајот што се случи во Македонскиот народен театар со навивачката група Швирцери. Ако сте запознаени со навивачка група Швирцери. Така се вели. Добро. А, Швирцери. Да. Аха. Знам Швирцери, знам чија се навивачка група. Тоа се не македонска навивачка група. Так. А вака сега ќе ти поврзам зошто е тоа така. Тоа е така затоа што нашите традиционално се веќе запоставени македонците до нула, а нивната па традиција традиционална е толку возвишена на ниво на омраза е одведена веќе. А тоа не го прават тие овде што се во джамиите од овде израснати, родени и школувани, него тоа доаѓаат од некаде од страна, па во джамиите пуштаат до толку јаки звуци на звучниците, да е неподносливо ни за самите нив, не за некои други, ама ја бе пушта чалам навика, нека е така, па кој сака нека пукне ако сака. Ете тоа е тоа, сето тоа, значи во джамиите се луѓето зверуваат, некои може би добро ги читаат и протолкуваат молитвите на Алах, меѓутоа некои тоа го злоупотребуваат и одат во лоша насока. А па кај нас противно, кај нас во црквите имаше, ќе ви кажам пример, пред два дена беше во Неготино, собир на народ, еве што сум некоја си народна трибина или конгрес, народен конгрес, е народен конгрес, аби камбаната еднаш не се чуда чукне. Попот најаве што требаше главниот да дојде, го немаше. Едни вика бил болен, други вика не го пуштат со синодот, пошто пушти македонци оди за Добро, да. Малку по-конкретно, господине, за темата. Може би имате некаков став за другата тема, за насилството врз жените? Е, и тоа ќе го, ама тоа е се побрзано со црквата. Ние немаме традиционална почит. Ние немаме традиционална почит. Тоа некој кога била човечка за традиционална почит, немало ни насилство ни ништо, него се одело, се работело, се барало начин како се преживее. А сега тој пусти лагоден градски живот. Го остави македонецот без традиција. Не почитува црква, не почитува ништо, не почитува христијанство, не почитува православие. Бара начин за коцка, бара пари за пиење, за коцкање, за цигари. Дома му се виновни и деца, и жена, и родители, сите му се виновни. Е, затоа треба традицијата наша македонска што ти велам, камбана не узи. Камбана не узи за тоа што и поповите не се заинтересирани. Тие било заинтересирани. Добро, господине, добро. За црквите сега и за поповите не ни беше тоа тема, но некако се обидовте да ја споите со другата тема. Продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добро вечер. Да, имаме гледач, ќе го почекаме. 3076-677 е телефонскиот број. Имаме уште некои 4 минути до крајот на денешното дружење. Дали се слушаме? Добро.
Можеме да почекаме уште малку и верижам ја... Да, добро вечер, повелете. Добро вечер, да се понадевам, Елена. Добро вечер, нека е добра и убава вечер. Дај Боже од ваша уста у Божи уши, Мите Василев на апарат. Драго ми е, голем поздрав. Да си ми жива и здрава. И... Видимо што е работата. Теми ќе поставате колку сакате. Јас овака ќе речам. Човек се раѓа бебе, дете, расне, развива се, ама и се усовршува. Што значи ќе треба да биде свесен да се развива у позитивна насока. На што сакам да ви речам, човек треба да се усовршува, а не да се уназадува. Се сложува? А штом се оженил, се е тоа со љубов. Добро. И не игра улога дали е жена, бабичка, мајка или внука или керка и слично. Човек штом расне, реков, усовршува се и треба да биде пристоен, примерен да си биде. Так. Што совет ке даде тој на децата потоа? Требаме да бидеме такви респекти, почив еден кон друг и така сме срекни сите. Се сложувам. Ако почнеме да ќе се прави јас сум, а никој друг не е, тоа е веќе нешто најназадното, најнекултурното, најнесвесното. А со ова што рековте вие во театарот, добро. Луѓе Божи, тоа е што го сега зборев, ако тие самите не размислуват, мисле, со насилство тоа е све негово и може да работи што год сака, нека му е на чест. Јас таков не може да бидам. Не сум бил, нема ни да бидам. Така, ама добро, ето, тоа е веќе и што ќе научиш од такви луѓе? Да кршат, да пустошат, да крадат банки, менјашници. Па шо е во обре луѓе? И сега ние треба да очистуваме таа прљава работа за тоа што ја некој створил. Има и од нивна страна перфектни луѓе кои са гости биле, кои са се славиле. Они са требале тоа да го стопират. А не треба вај да дојде полиција, сработа е. Али никад да престанат, се е така. Па не, ово е непоносливо. Срамота ли... е за целата нација, за сите останатите националности. Так. Но нека мислат они што тамо со седеле, кои проминентни, да речеме, политичари, професори, што ја знам какви се е било. Така. Ви благодарам што се јавивте, господине. Продолжуваме ние понатаму, односно веќе и дојде самиот крај на денешното дружење, 17 часот и 29 минути. Верувам дека и двете теми беа доволно интересни за разговор. Верувам дека насилство ќе има се помалку од било каков вид, дали е тоа врз жената, врз децата, врз мажите или врз еве вакви групни насилства, на вистина е неважно. Важно е некако да се свестиме и дека треба да сватиме дека тоа е чин кој што никако не може и не смее да се оправда. Ви посакувам убава вечер, ви посакувам убаво попладне. Се гледаме повторно утре во 16 часот и 15 минути. Утре.